Првиот училишен ден носи комплексни емоции кај детето и кај родителите, затоа што е важен момент во развивањето на детето и неговото израснување во независна и самостојна индивидуа. Возбудата околу овој ден е последица на позитивни и не толку позитивни мисли и чувства. Големиот чекор кој го прави вашето дете, чекорот со кој почнува да го бара и гради своето место во општеството е неверојатно искуство за родителите. Образованието е сегмент во кој што треба постојано да се вложува и каде лежат темелите на една здрава, вредносно поставена заедница. Новата учебна година, учениците од основно училиште Коле Неделковски ја започнаа во комплетно реновирана зграда. Детскиот џагор во училишниот двор, припал со првачиња, се слушаше во пошироката околина. Многу насмеани и возбудени лица, збунети дечиња се радуваа за новиот чекор во животот. Во чест на првачињата, учениците од повисоките оделенија подготвија и приредба. Во весела атмосфера, со песна и игра се одбележа првиот ден од новата учебна година. Директорката на училиштето Светлана Масларевска им посака добре дојде и успешен почеток во новата учебна година. Училиштето е место каде што децата ќе стекнат знаење и образование кое е многу значено за нивниот живот. Некој ќе го најде вистинскиот другар, а некој пак ќе добие големо признание за остварениот успех. Училиштето треба да го сватите како дел од животот, а не обврска. Уживајте во училишните клупи затоа што тие денови никогаш нема да се вратат. Не знам как.